Тоа е, по моје длабоко верување, најава за пресврт, за сериозен, радикален пресврт на македонската дворешна политика, бидејќи досега во последниве 6-7 години македонската држава беше понижена, навредена, беше плукана, ако сакате, на еден груп начин да се каже, и сето тоа мора да се промени. Незината порака беше и до Вашингтон, и до Брисел, и до Софија, и до Атина, и тоа беше порака не само незина, него на гласачите, на огромен дел од гласачите во ова наша заедничка држава, и тие мора да ја сватат таа порака. Затоа што незиното сведување на името на Македонија, тоа е наше не само долгогодишно историско име, тоа е и според, се уште и според уставот на државата. Така да некои манипулации дека бил прекашен уставот на државата не се точни. Во членот 123 на уставот стои дека во својата беседа, односно во својата заклетва, се зборовите кои се таму наведени, стои Република Македонија. Не постои никаква друг приказ, односно друга било каква придавка. Според тоа, мислам дека е клучно дека во Македонија започнува еден нов период на надворешна политика, кој ќе води сметка за нашите национални, пред се македонски на мнозинскиот народ, али на сите граѓани на оваа држава интереси, кои што претходната власт, која од македонска гледна точка беше предавничка, ги негираше, ги игнорираше и голташе кнедли на сметка на долгорочните интереси и на македонскиот народ, и на оваа наша заедничка држава. Според тоа, промените неизоставно ќе следат, тие нема да бидат лесни, али тие се само во интерес на мирот и безбедност на регионот, бидејќи ако еден народ, колку да е тој мал, биде негиран, биде има обиди да се тој избрише или да се бугаризира или да на било кој начин да се елиминира, тие напори нема да успеат, и ова е само еден исчекор, сериозен исчекор на оваа наша држава во правец на стабилизирање и на внатрешните состојби и на состојбите на целиот Балкан.